потреби и предизвици во заедницата. Заедницата има многу лица. Втора дебатна емисија посветена на потребите, предизвиците и проблемите со кои што се соочуваат жените и девојките во нашиот град. Мои и ваши гости се Сузана Наумовска, председателка на Советот за женско предприемништво, Ана Крстеска, заменик градоначалник на Општина Охрид, и Маја Ташева-Битковска, советник за активни мерки во Агенцијата за вработување. Добар ви ден на трите, ви благодариме за издвоеното време. Многу сакам емисии кога мои гостинки се токму представнички на понежниот пол и кога разговараме за проблемите на жените и на девојките. Ајде прво да започнеме со она. Како секоја од вас би ја оценила улогата на жената денес во општеството и дали се уште се соочуваме со дискриминација? Повели, Суза. Јас морам да кажам почестена што сум вака дел од овој состав денес како пладнево, бидејќи јако имаме многу работни обврски, семејни, се знае жената колку титули носи и колку луѓе треба да ја заменат. Јас сметам дека се уште се судруваме, како председател на Совет на женско предприемништво имав чест цел југозападен регион да го посетиме со караванот и да видиме дека се уште дел на жени се судруваат со нешто што јас пред 30 и некоја година се судрив, што затоа ние го направивме овој концепт, Советот на женско предприемништво, да излези во пресред на оваа проблематика. Затоа се конектиравме со кампот предприемачки во економското училиште, ги спомнавте девојките како битен фактор. Така. Сакаме во дадени акции од септември да направиме, можда и SOS линија за млади предприемачки кои што се судруваат со проблематиката во бизнис секторот, да им помогнеме ние како искусни работодавци, ментори, жени предприемачи. Одлично. Ана, истото прашање и за вас. Каква е улогата на жената и имаме ли дискриминација? Па како советник во Општина Охрид и како заменик градоначалник, сега можам да кажам дека ми е огромна честа што можам да учествувам во креирањето на локалните политики во мојот роден град и секако секогаш да ставаме аспект на тоа родово планирање на програмите, вметнување на иницијативи и акции. На оваа проблематика се работи интензивно, меѓутоа сепак морам да кажам дека женскиот парадокс се уште постои во општеството. Не само кај нас, меѓутоа тоа е и случај и кај нас. Иако женската популација е мнозинство, сепак во однос на учеството во економијата постои тој женски парадокс, односно жената е помалку вклучена и во деловните субјекти, во управувачките структури, уште повеќе што колку е повисоко нивото на управување, толку е помал степенот на учество на жената. Тука, значи, ние како локална заедница и како локална самоуправа мора да влијаеме на поволна бизнис клима, зајакнување на економското зајакнување на жената, како би овозможиле еднаков пристап до сите можности, без предрасуди, затоа што се уште постои тој јас измеѓу нашите културни вредности, начинот на кој го организираме животот и обштествените текови кои барат абсолютно оптимално вклучување на жената во обштествениот живот во сите сфери. И при тоа на жената тоа секако дека тешко и доаѓа. И тука треба најмногу инфраструктурно да делуваме, институционално да делуваме и да има поврзаност на сите сегменти. Ви благодарам. Истото прашање и за вас, Маја, ова ни е како еден вовет во емисијата. Да, ви благодарам за поканата. Чест ми е да присуствам на ваква тема со дискусија, бидејќи и нашата институција ги опфаќа истите овие проблематики, ги разработуваме. Ќе се надоврзам на двете претходни соговорнички и морам да го констатирам истото дека се уште жената како, да речам, институција во обштествениот и во семејниот и во сите сектори на живеење, сепак е со многу помала вредност, за жал, и се уште се соочува со некои проблематики кои што ги решаваме и преку нашата институција и преку социјалните институции кои што ни се во допирни точки во превземањето на активности, и се констатира дека се уште се стигматизирани, деградирани, помалку ангажирани во некои сфери каде што мислам дека би бил нивниот придонес многу поголем него од машката популација, многу поквалитетен, но за жал се уште се соочуваме со такви препреки кои што не ни овозможуваат експонирање на женскиот пол.
Така едноставно во нашето општество се уште ги има тие стереотипи. Јас извадив некои податоци, а тоа е дека во нашата земја повеќе од половина од жените на работоспособна возраст не се ниту вработени, ниту регистрирани и во агенцијата за вработување. 62% од нив ниту бараат работа. Поради тоа што се грижат за семејството. Некако во нашето општество улогата за грижа и домакинлук некако природно му припаѓа на жената. Жените пак и во глобални рамки се уште не се рамноправни на пазарот на трудот и за жал често читаме, слушаме, сведоци сме тука и на една родово базирана дискриминација на работното место. Жените се соочуваат со проблеми доколку имаат деца, доколку се бремени планираат семејство, се бараат девојчина кои што не планираат брак наскоро и слично. Како да се бориме со овие стереотипи? Повели. Ќе почнам оваа тема лично од себе, не се само бременоста, раѓањето и чувањето на деца, него и старите лица, бидејќи јас сум сега во ето во таа возраст, каде може на прагот да бидат и внуците и старите лица. Да ви кажам, мислам дека ние охријани носиме битола сгрижување на стари лица, пронаоѓаме, значи, баби, дедовци, институции кои што ќе имаат подолгорочно работно време жената за да може. Така да прв некој од семејството што треба да се откаже е жената. Дури јас имам проблем кога ќе се омажат девојчињата, ево и да ги земам во работен ангажман, да знаете дека кога ќе се омажат, многу често им се стопира, бидејќи имаме и дискриминација во бизнисите. Ова можете да работите, ова не можете, така. Сепак е охридена туристичка дестинација каде услужниот сектор захтева подолго работно време, захтева недела, празник, работа, што нокни значи смени. Нокни смени. Дежурства може во болница да работите, не можете во угостителски објект или услужен сектор. Така да дискриминацијата, буквално сите осеќаме на собствена кожа, така да ние сме приморани работна сила ево да увезиме. Дел прво почнавме од Македонија, Источна Македонија, слушам голем наплив има на девојчиња, девојки, брачни парови, што добро е како популација, бидејќи имаме голем одлив и миграција на работната сила. Но имавме и увоз од Непал каде слушав и осеќав на работа, дел од нив избега. Повторно не можеме да се подприме, значи, точно. На некој со различна култура, образование, стил на живење, не знаеме кого носиме. Некој до нас ке работи години, па не знаеме што ке излезе во работното место. И се разбира, ево, јас можам да се пофалам дека на иницијатива на преседателката на Сдруженијето за глувонеми, ево, направивме на инклузија обука за девојка, глувонема, која што можам да кажам дека покажа многу добри резултати. Сметаме ево тука и од АВРМ представник, кој што ќе ни каже како може ние ево инклузија да направиме на овие лица да ги искористиме како работна сила. И тоа е многу важно. Многу важно. Ана, како представник на локалната власт, како да се бориме со овие стереотипи? Па вака, јас би се надоврзала на вашите информации и статистички податоци кои ги споменавте. Советот на женско предприемништво, кое што е формирано со поддршка на градоначалникот и на Советот на Општина Охрид, во следниот период, многу скоро, ќе го донесе стратешкиот документ, тоа е локалната стратегија за поттик на женско предприемништво, во која има многу значајни податоци. Значи, се направи анализа од различни сегменти, каков ни е пазарот, каква е состојбата, какви се можностите. И таму е, за мене беше интересен податокот дека голем број на жени од 25 до 29 и од 35 до 39 години се невработени. Се носи заклучок дека е тоа причина заради тоа што нивните вештини и способности се несоодветни на пазарот во моментот, неконкурентни и се јавува потреба за преквалификување или доквалификување. Во таа насока Општина Охрид во програмите предвидува во програмата на Оделението за туризам и локален економски развој, предвидува низа мерки, значи се субвенционираат бесплатни обуки за доквалификација и преквалификација, кои се многу интересни за и кои можат да се бесплатни курсови во соработка со отворениот граѓански институт Кузман Шапкарев. Понатаму исто така се обезбедуваат средства поддршка за субвенција за занаетчи, ново регистрирани и веќе регистрирани занаетчи, што исто така е како еден занает во Охрид, многу специфичен и многу значаен за нашето поднебие. Понатаму исто така од оваа година, иако стратегијата не беше донесена, во програмите на локалниот економски развој беа вметнати и
две мерки, односно обуки за жени предприемачи почетници и менторства за жени кои се веќе предприемачи навлегле во бизнисот и оние кои веќе почнуваат. Што значи со низа активности локалната заедница помага, значи и со финансиски средства, меѓутоа и голем дел е работата на јакнење на капацитетите на жената, обуки, семинари, так, подигање на свеста, зборување, мотивирање и слично. Одлично, тоа се едновистен конкретни мерки кои што би требало да ги променат овие состојби. Маја, ова прашање може би и најмногу е за да, вас, значи, баш за вашата професија. Повелете. Да. Јас можам да извам некои точни податоци, односно бројки, од нашата... Конкретно за Охрид. Од нашата средина. Так. Во моментов на пазарот на трудот како баратели на работа во нашиот центар за вработување се регистрирани 1131 женско лице. Сите тие се од различни професии, односно со различен степен на образование, што е меѓу анализата исклучителен показател е дека имаме многу со средно образование и тука се надоврзувам на излагањето од Ана Крстеска, каде што кажува дека токму тие со средно образование кои што им недостасуваат некои меки вештини, може би, или некои други работни вештини, би можеле да се вклучат на тие бесплатни обуки кои што ќе ги доизградат како комплетен профил за барање работа. Исто така имаме и доста високо необразовани женски лица, 202 без работа. Без работа. И имаме дури и 22 магистерки на евиденција кои што бараат работа и се невработени. Во моментов не можам да ви кажам од кои профили се како професија, важно, 22, но сепак 22 магистри да се на евиденција за невработени е многу жално. И треба веќе да се поработи со нив, да ги повикаме и да ги насочиме на некои поконкретни обуки кои што ќе им се потребни може би за да нивно вклучување на завработување. Инаку симптоматичен е показателот за тоа која возраст е најмногу застапена за баратели на работа. Од 40 до 44 годишна возраст имаме 142 жени на евиденција. Од 55 до 59 годишна возраст имаме 174 лица, што пак покажува дека имаме некоја зрелост во работната сила на пазарот на трудот, но сепак се невработени. И имаме голем број на невработени жени над 60, од 60 па нагоре. Тука се 212 лица, но тука можам да ја префрлам бројката на потребата од земање социјална помош или постигнување на возраст за остварување на социјална пензија. Затоа што треба да има 65, може би и не се баш баратели на работа, но сепак е голема бројката на евиденција која што е флуктуирна кај нас како цифра. Инаку, показател кој што нас не охрабрува како жени за пазарот на трудот е тоа што од грантот, од годинашното аплицирање за активни мерки, каде што сака да се вклучат жените и пројавиле интерес да изгледат од домот и да бидат активно вклучени во пазарот на трудот, се 18 жени кои што го добиле грантот. И веќе забележуваме пораст во тоа од последниве 4 години. Движиме во нагорна линија жените како апликанти, како добивачи на грантови за отварање на свој собствен бизнис. Так, тоа е добро. Тоа е добро. Тоа е добра мерка. Да, добиваат 6000 евра. Имашме направено што... неколку сторији и убави од млади жени кои што отворија свој бизнес. И успешни приказни се. Успешни приказни. Грантот мерка. Особено е добра мерка за отварување на идејата за бизнес на секој младо лице. Голема помош. Исто така, имаме вклучено и 8 жени во мерката субвенционирани плати. Значи, процентуално се од прилика третина од апликантите се жени каде што остваруваат дозвола за да отворат или бизнес или да добијат некоја активна мерка. Так. Во практиканство ни се вклучени 16 жени од 27 и во IT секторот пројавиле интерес 10 женски лица за добивање на дозвола за учество на обуки за IT вештини. Така да мислам дека сликата се подобрува, жените се активирани на пазарот на трудот, гледат дека само со образование и со само поттикнување и со реализирање на собствените идеи можат да стигнат до собствена бизнес, за собствена екзистенција. Така.
Тоа телевизија за потребите на рубриката Заедницата има многу лица направи и една анкета. Ке наведам само неколку прашања за да ги чуете какви се одговорите. Дали знаете дека во Општина Оксид постои совет за женско преприемништво? Дури 78% од граѓаните анкетираните одговорија не. Дали сметате дека креаторите на локалните политики водат доволно сметка за поддршка на жените преприемачи и женски права со целообштествено и економско заекнување на жените? Дури 96% велат не. И уште едно прашање сакам да издвојам. Има ли Општина Охрид доволно капацитети за згрижување на деца, град во градинки, проложен престој во основните училишта? 61% од анкетираните кажале не, а 28% сметаат дека недоволно. Навистина, некако мислењето на граѓаните е дека, значи, не се ни запознаени дека има совет на жени. Значи, ние се соочуваме и со една неинформираност. И кај јавноста, но и кај женската популација, предпоставувам, колко е важно да бидете информирани, дека постои вашиот совет, дека делите идеи, дека давате знање. Јас морам да кажам овдека дека овај податок не фрапира, бидејќи нас жени не застануваат и по чаршија и на улица саке да бидат вклучени, зависи, значи, интересот на жени. Ке кажам еден податок на еден едукативен настан, каде господинот кажа Канио има повеќе слики од жени во купачи, него самиот културен манастир. Што значи? Тоа многу ни зборува за нас, тоа ние што споделуваме, што читаме и што се пребарува на интернет, да ви кажам. Така. Општина Охрид ни ги отвори вратите. Две години ние зборуваме за ова. Две години вршиме обуки по телефон, ги споделуваме банерима на Општина Охрид, каде што ако отвориле да прочитаат, сите овие информации можат да ги добијат. Споделуваме на нашите Facebook страни, споделуваме ние лично. Значи, бизнес секторот се здружуваме, да ви кажам. Направивме еден пресек на целата ситуација во Охрид. Две години интензивно работевме на оваа проблематика и сега ова стварно за мене, мислам, не е баш нешто што јас би се гордела и би се пофалила. Да, тие ги врзуваат за личност и за наш. Не, ние работиме за заедницата, ние волонтираме. Луѓе во заборавија дека џабе работи, џабе не седи, е дел од она за заедницата и ова за младите. Верувајте ми, сите се на телефон, сите нешто пребаруваат, но реалните информации не. Јас ево ќе кажам за Маја дека имам работена над 6 години, дека е многу продуктивен работник, дека со младиве не можеме заеднички јазик да најдеме, бидејќи утрински термин за нив е 12 часот, не 8 работа. Младите имаат и поинакви желби, поинакви се гледат. Ајти секторот, ќе ги кажам обуките, да ви кажам. Дури направивме локална промоција на нашите туристички дестинации, Орман, Винарија, Опеница. Значи, луѓето од Скопје, обучувачите беа пирани од дестинации што имаме во центарот во јадрото на Охрид, каде што ние ги собравме жените, вистина не знаа ни каде се наоѓа локацијата. Направив напор да донесам, да ги информирам прво за локалната заедница да ја подигнеме. Така да имавме дигитализација, каде што видовме дека писменоста е на многу ниско ниво и не сакаат да учат. Да ви кажам, ги молиме да дојдат на обука. Михаил Китановски е еден обучувач на 40 држави и не знам колку континенти со 7 факултети. Едвам, менторирање на бизнес сектор требаше да направи увоз-извоз, каква проблематика, буквално да им ги реши проблемите. Александар Целески дојде за циркуларна економија да зборува, каде дел од нашите соговорнички тука и присутни кажа дека ево хотел Далјан во зимски период каже ке шие, ке го пренамени хотелот да ги коригира за угостителските објекти, перници, значи ке најди некој начин и во период ван сезона да направи нешто, така, значи треба потикнати. Да, климатските услови какво влијание имаат, ево сите сме свесни, ево топлотните бранови, невремиња, кој што е засегнат бизнис секторот. Јас да ви кажам, ние работиме, отворени сме, значи, ево тука е Ана, која што е дел од советот, и можам да кажам дека сите овие информации, ние сме толку отворени, што никогаш не е било. Се направи стратегијата која сега, ево таа повеќе зборува за тој сектор, не би сакала. Ние сработивме доброволно, без да ангажираме агенција, без да ангажираме некој да ја напиши. Затоа беше заслужна Мимоза Попуска. Сега имаме ево акции, ние не можеме да ги собериме, бидејќи една вработена, само вработена. Работиме за најти со раце кои што треба да ги поттикнеме. Нашиот град захтева вакви
не само дебатни емисии, промоции, верувајте ми, не постоеше негде кај што не отидовме. Факултетите се вклучени, двата факултети во Охрид. Нивни представници се многу активни во Советот. Значи, јас буквално можам да кажам, ги отворивме вратите дури и за учениците, од средните училишта беа на дебатите. Така да, луѓето што си читаат информации, она што сакаат. А треба да ги се заинтересираат, да. Едноставно тоа е. Ова така, е информираност малку и разочарува. И разочарува, да ви кажам, а информациите постојат и стварно се споделени во сите медиуми. Ево, јас колку пати сум викната како преседател на совет, така? Многу. Стварно, мислам. Ова, повелете, ние тука сме да споделиме се што треба. Да, разочарува неинформираноста, секогаш што сака да се информира за мерките. Ако знаете што лутината што ја покажав малце е можда за промена, нема проблем. Јас си тоа се извинувам. Дека ќе биде на позитивно, да. Овде би сакала да погледнеме едно видео во рамките на нашиот проект. Имаме изработено еден серијал. Заедницата има многу лица за потребите и предизвиците на жените. Имаме кратки две видео истории. Во првата видео историја која што сега ќе ја презентираме, за животот во Охрид зборува Катерина Василевска, дипломиран политиколог, магистер на политички науки, самохрана мајка, екологист, фриленсер, лиценциран туристички водич. Да ја погледнеме незината приказна. Охрид е прекрасен град според мене за живеење, може би за млади луѓе не знам, но за луѓе со фамилии, за деца е прекрасен град. Има сите природни убавини што човек може да ги посака. Имаме прекрасно езеро, имаме планини во близина, имаме поле, има секакви овошја, зеленчуци наоколу, сите ние сме среќни од Охрид што имаме пристап до нашата храна или можеме да ја произведуваме нашата храна. Мислам дека луѓето тука некако го подценуваат земјоделието, производството на храна за собствени потреби. Мене ми е јасно дека од продажба на пазар не можеш да заработиш кој знае колку и тоа е тешка работа, но барем производство за себе си, голем дел од нас може да прават што имаат бавчи, а скоро сите имаат. Луѓето треба да се малку поактивни во тоа и да размислуваат во таа насока, како да се биде што е можно понезависен и да се јаде што е можно по квалитетна храна. Не само за мене, мислам за било кој што е малку пообразован и некој по-специфични сфери. Значи, јас сум завршила политички науки, можам да бидам или дел од политика, така официјално, од некоја државна општинска администрација, или да бидам професор. Но овдека едноставно тие можности се многу ограничени. Знаеме како функционира вработувањето кај нас во тие државни институции. Ете, јас сум спровела 50-ина проекти во период од 20 години, што е навистина огромна бројка. Ова што го гледате е дел од мојот ангажман за заедницата, за Охрид, што искрено уживам да го правам. Значи, ова е дел инаку од еден проект, европски проект, во кој што сакавме да го разубавиме Охрид. И имавме покането 10 уметници на уметничка резиденција, еден месец во Охрид, и сите тие оставија трага во Охрид, секој со својата уметност. Вакви мурали имаме 6 низ Охрид и еден во селото Лакочерей. Значи, јас сум многу ограничена, бидејќи сум мајка на дете, помало дете, така, треба да го носиш на школа, да го земаш од на школа,
и јас не можам никогаш да работам работа која што е 8 часа поврзана. Не можам јас од фабричка лента или од хотел да излезам, да си го земам детето и да се вратам на работа. Такви можности не постојат. И тоа спречува многу мајки, самохрани и самохрани родители да работат некоја работа која што им би им обезбедила приходи. Доколку би имало работа на час, би било многу полесно за луѓето како нас. И да сме осигурани, и да обезбедуваме приходи, и да можеме фамилиарните обврски да ги завршуваме. Сега тоа во Охрид не е можно. Проблем во Охрид, воопшто проблем е да имаш деца. Кога имаш дете, сите ние сваќаме дека нема каде да го оставиме детето ако одбериме да работиме. Буквално сме доведени до ситуација или да работиме, или да ги чуваме децата. Значи, има места каде што може да се остави детето, но тие се со плаќање. И ти треба пола плата да ја оставиш по тие едукативни центри, за да може да ти го чуваат детето соодветно да има некои активности. Едноставно, има нормални решенија кои што се применуваат секаде. Значи, има места, може да се тие општински или државни места, каде што се, кои се дневни центри, да речеме така. И во тие дневни центри, детето може да оди, да има активности соодветни за неговата возраст и да се плаќа или да не се плаќа соодветно од финансиската состојба на родителот. Јас сум тука Железничка, Црногорци, има само едно мало игралиште, кое што се изгради и исто така за игралиштата самите граѓани не ги чуваат и кога се гради игралиштето треба да се осмисли начин да се одржува тоа. Гледаме дека се градат, се уништуваат и ништо после тоа. Би нагласила дека е многу важно велосипедски патеки и тротоари и пешачки патеки да има и во приградските населби. Сега регулиран е само центарот, Јане Сандански е регулирана, Македонски просветители, значи тие централните улици. Но од овде ка од Кајмене, значи од Железничка, да отидеш до центар, е ризично. А денеска, кога ќе кажат, ја уредуваме, ја средуваме таа улица, ја средуваат на начин што ги сечат сите дрва и садат некое зеленио, некакви грмушки, кои што нити сенка, нити некоја вредност имаат за околината. И најчесто не се ни автохтони врсти, што исто проблем. Значи, едноставно, кога се средува улица, не е само да се постави асфалт и камења или калдерма, туку треба да се мисли таа улица да биде пријатна за пешачење. Многу улици се тесни, има на секаде паркирани коли на местата кои што се за пешачење. Делот тоа е и до културата на самите граѓани, но најголем проблем, јас би рекла што прави најголем проблем за сообраќајот во Охрид, е што се изградени згради без доволно паркинзи. Јас не разбирам кој дозволи или како може да се дозволи зграда со 20 стана да има 3 паркинзи. А тоа во Охрид е чест случај. Налето, кога ќе имам работа, воопшто не излегувам со колава. Користам такси затоа што сум пресметала дека посигурно ми е и побезбедно да одам со такси. Празен е тој период на есен и на зима. Може би тој период треба да се покрие, би рекла. Ако сакаме настани, треба и да ги организираме. Треба тука иницијативности од населението, би рекла. Кој е тој што треба да ни организира нас нешто? Треба самите да покрениме. Знаејќи јазици, станав туристички водич. Пред се затоа што знам да зборувам, сакам да го промовирам Охрид, сакам да комуницирам со луѓе и е многу добро платена работа. Недостатокот е што не е стабилна работа, никогаш не знаеш дали ќе имаш или ќе немаш тури.
ке доаѓаат луѓе кои го ценат Охрид ради природата, ради природното и културното наследство, а не само за журки, за гласна музика, заради тоа што е ефтин. Тоа што ни дораѓаат гости заради тоа што сме ефтини е многу лошо на долг рок. Буквално ќе го девастира градот. На долг рок и тоа веќе го гледаме. Значи, после секоја журка што се случува, треба да има забава и за младите, но таа треба да се знае каде, на кој начин и да не смета на цел град. Јас се чувствувам како дел од природата и ако ја уништиме природата, ќе се уништиме себе си. Но луѓето не го сфаќаат тоа, во моментот мислат, ај ќе направам пари, ај сакам глисер, ај сакам наместо еден спрат куќа, 10 спрата зграда да ја издавам и не мислат дека со тоа што го прават, си го спречуваат на долг рок, го загадуваат воздухот, почвата и водата. И дека потоа залудни ќе им се сите тие пари, со кои што нема да може да го купат воздухот, водата и почвата. Погледнавме ова видео, една животна приказна за една жена од градот од Охрид, која што зборува и за незиниот живот и за предизвиците и потребите на жените во нашата локална, во нашата локална самоуправа. Ајде сега би сакала да поразговараме. Колку жените ги има на раководни функции? Честопати велиме жените некако како да се дискриминирани. Ајде да зборуваме колку ни има и во бизнис секторот на раководни функции, директори, менаџери, колку и ги има во локалната власт, па и пошироко. Повели се за. Па помалку не има. Ние само еден податок со кој што се гордеевме бизнис сектор со само вработување жени, дека имаме со фирми кои што 51% имаат и ево собственишто, што ни беше така малце податок со кој што се гордеевме. Да ви кажам, жените се плашат да одат во политика. Самите слушате, ево, за Катерина колку титули има? Јас како бизнис жена исто. Председател на Совет, председател на кластер, координатор на Југозападен регион. Таа жена што работи има повеќе занимања, има повеќе функции и таа заработува и дополнителни хонорари. Тоа што не сака да работи, видите, е дома, повлечен и неможен. Нашата функција сега како Совет ќе биде ние нив тие жени да ги извадиме на пазарот, нив да ги вработиме. Значи, да ги извадиме, да ги преквалификуваме, да има, јас работам и при квалификации, но, да ви кажам, се плашат од раководни функции, отсутството на жената тоа од дома, да, значи, во здраво. Бизнес секторот едноставно така, има страф. Од такви поголеми залаци, да кажам. Видите, ние сме шиканирани, јас како еден мал бизнес бев медиумски шиканирана, често пати вие треба да го издржите, а не како една политичка личност, така, да ви кажам. Така. Чест ми е што седам и с Доана. И од се, кога нападите се врзуваат физички, семејно, значи, да, деца. И... Жените се почувствителни. Така, емотивни са. И помалку отпорни на ова. Ана, ние првиот заменик, градоначалник, жена на оваа функција и на вести на е, чест колку не има, колку во локалната самоуправа се води грижа и колку на раководни позиции ги има застапени жени. Па никогаш доволно. Се сложвам. Абсолютно, затоа што мислам дека сензибилитетот, пристапот кон работните обврски, сериозноста, длабочината на жената има една друга димензија. И затоа мислам дека секогаш жената е правилен избор. Меѓуто, ајде да, мислам... Така, така, да не... Да не се палиме. Да, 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 да. Не, малку да се насмееме. Така. Жените во деловниот сектор, по на што јас го читав, некаде околу една третина на општина Охрид се застапени на управувачки функции, што не е доволно. Мислам дека и состојбата, имотната состојба и финансиската состојба исто така многу влијае. Сега, без разлика какви и да се законите, жените во Македонија не поседуваат многу имот. Не поседуваат многу имот на свое име, а тоа е еден предуслов, економската стабилност и сигурност е еден предуслов за вие да се осмелите па да почнете собствен бизнис. Понатаму во приватниот сектор, ние лично, еве и приватно, настрана од мојот ангажман во Општина Охрид, работиме со жени, и тоа се сите жени предприемачи, значи имаме бизнис во увозници на козметички производи.
така што сите клиенти ми се жени предприемачи. Можам да кажам дека жените се исклучително успешни. Во приватниот сектор, да. Така? Да, и да, да, во приватниот сектор, има. Апсолутно. И јас се гордеам што и во Охрид има многу жени, тие жени не само што треба да ги извадиме на површина за да ни бидат пример. Така. За да станат ментори, за да станат иницијатори, за да станат жени на кои другите новите генерации ќе се угледаат. Како што кажа Сузана, прекрасни обуки поминавме со Советот на женско предприемништво. Таа лично иницираше и ученички да бидат вклучени, значи да почнеме да ја градиме таа култура, предприемачка култура од помалата генерација. За да што повеќе се гради и културата, меѓутоа и свеста, и сигурноста, и иницијативите кај жените, дека мора да се ги превземат работите во своји нешта. Мислам дека потребни ни се ни и афирмативни политики, зашто свеста се уште не ни е на доволно високо ниво и мислам дека треба да се тоа, тие родови компоненти да бидат инкорпорирани во сите законски регулативи, подзаконски акти, за да биде обезбеден тој некој процент, така. За жал, се уште мислам дека ни се потребни, да. За да се осигураме дека да. Ги имаме доволно жените на број на сите раководни места. Така. Маја, да, ево и вие да ни се придружите на оваа тема, колку жените се стапени на раководните позиции? Ваше новидување. Па, мислам дека се, пак ќе се надоврзам на колешките, на соговорничките, недоволно, но сепак имаме жени на раководни функции. Ето, јас пред некоја година бев раководител на центарот, да, после долги години на мажи раководители, така, да. Јас бев прва жена раководител на центарот за вработување. Мислам дека тоа што го истакна Ана, имаме капацитетите, имаме способности, но сепак се плашиме од тие политички избивања, така. Навреди или шиканирање, така. Како и да е. Но се чувствува една поделба на занимањата каде што жената може да биде на функција или на работно место, а каде е некое машко работно место. Се уште имаме таа поделба на жени и мажи. Точно, машки и женски работи, некако. Да. И дури и во овие грантови каде што ги доделуваме и овие активни мерки каде што ги доделуваме, има една дистинкција на работни позиции каде што аплицираат само жени. Некаде каде што аплицираат само мажи, тоа е многу симптоматично. Кај нас како општество се уште постои таа стигма на машки работни занимања. Тоа може да се забележи она што Сузе го говореше претходно, дека ние остануваме како гледачи или негователи на деца или на стари лица, кое што е занимање, веќе е некоја професија во нашето општество, пошто популацијата ни старе, младите ни заминаа во странство за жал. И тоа занимање се профилира како женско занимање, најчесто се жени, негователки. Да, под назив неговател. Да, а мажите, иако се потребни, многу се ретки во тоа занимање, или ова што Ана го истакна во козметиката, тука некако, или кај да, Сузе, козметичките салони. Та и некако наставнички професорки, и тоа некако, да, многу женска професија. Многу женска професија, да, тоа викам, сакам да истакнам дека не има на раководни функции, повеќе во приватниот сектор, каде што жените се охрабруваат да застанат на чело на некој свој бизнес, но во државните институции се уште превладува машката сила, каде така. Што тие се со главниот збор. Раководните позиции, точно. Да, за жал. Точно. За жал. Би сакала овде да погледнеме втора видеосторија која што ја изработивме. Во неја ви ја представуваме Марта Пејовска, дипломиран инженер, архитект, дизајнер и изработувач на накитот сребро, филигранска техника, собственичка на галерија за современ накит и филигран, едриличар, волонтер спасител во Планинската спасителна служба пред Црвениот крст од Охрид. Да ја погледнеме. Пред мене Охрид е многу убав град да се живее. Малку имаме проблем со охридскиот менталитет и мајндсет. Меѓутоа, јас веројатно си имам најдено начин како тоа да го балансирам. Пред 15 години воопшто не се замислував дека ќе живеам
во Охрид. Имав прилика да шетам малку повеќе по светов, додам и подалеку, да поживеам и малку подалеку во други земји, така што нешто го видов надвор, апсолутно не можев да го препознам во Македонија и секако дека мислев дека нема шанса да живеам овде, уште помалку во Охрид. Сватив дека го имам занаетот филигрански во собствените раце, го сватив потенцијалот на Охрид како туристичко место и предпоставив како би се развивал Охрид и решив да бидам храбра и јас веќе го работев филигранот една декада. Да речеме и сватив дека е веќе време да излезам од собствената сенка и од сенката на името и презимето на татко ми и така натака и да си го просторам оно што јас го правам, така што го отворив овај простор каде што се наоѓаме сега. Досега имало дека отварање на изложба за современ накид во склоп на Охридско лето, а исто така имало неколку презентации, промоции, панел дискусии на тема филигран културно наследство. Сите како го представувам Охрид дома, меѓутоа пред странците и надвор. Мојата галерија генерално во летниот период има странска публика, односно клиентела. Јас сум представник на онаа нова генерација која што успеа филигранот од заборав и од еден занает кој што беше во изумирање, филигранскиот накид воопшто не беше интересен за носење, успеавме да го донесеме на едно скроз поинакво ниво со тоа што го модернизиравме и сега е апсолутен хит. Доаѓа во прашање колку нас работ што е оно што нас не е доволно, колку е нашето доволно за еден пристоен нормален живот. Мојот живот сега малце е поспецифичен заради тоа што правам и други работи за кои што треба, нели, разноразни опреми, услови, патувања, тренинзи и така натака. Меѓутоа апсолутно да. Повеќето од луѓето со кои што се дружам се собственици на нивни приватни бизнеси, се во туризмот, во гостителството и така натака и едноставно се трудат барем да го зачуваат она што го имаат и да го напредат колку што можат. Проблемот настанува кога општеството не ти дозволува да одиш напред со тоа што не ти создава услови за раст и за развој. Има индивидуалци кои што имаат лична желба и визија и амбиција, најмногу поради љубов према градот и према луѓето, и се трудат нешто да направат, но мислам дека сепак до некаде раците им се врзани од. Меѓутоа, морам да кажам дека се уште го имаме онај синдром на дека многу повеќе го цениме туѓето или многу повеќе го цениме кога исто така го видиме надвор, него дома кај нас. Тоа е апсолутно присутно и јас го чувствувам и јас го гледам. Меѓутоа, мојот дел од борбата, јас го правам со тоа што секој еден ден сум овде, се уште работам посветено и се трудам приказната да ја одржам онако каква што е и да не запре. Знаеме што е она се што ние го продаваме. И затоа мислам дека имаме генерален проблем. Ние имаме, мислиме дека имаме се за секого. И мислам дека тука настанува поголемиот хаос кај нас. Затоа што јас имам галерија за современ накид и филигран, имам колеги кои што исто така работат филигран, имам колеги уметници, колеги резбари и така натака и сите ние ја сме дел од тоа културно милие на градот, кое што нели формираме
и поставуваме еден стандард, да речем, културен и уметнички. Меѓутоа, од друга страна, во исто време имаме некаков турбофолк туризам или некаков поинаков тип на туризам кој што и текако се коси со ова, а се ногеат во исто место. Имам цврст став дека стариот дел на градот треба да остане стар дел на град, дека треба да остане заштитен, да, се разбира дека мора да има некои модификации во однос на современието во кое што ние живееме, меѓутоа сепак треба да знаеме кои се тие аспекти кои што се многу битни столбови на ова што ние ги имаме и мора да ги задржиме како такви. Едноставно не може секој да прави се што сака во стариот дел на градот. Во сезона, ако може да не живеем овдека, би било супер. Прво да почнеме од сообраќајот. Апсолутно би го исклучила сообраќајот од 1 јуни до 15 септември. Има начини како тоа се решава, имаме примери во светот, многу едноставно и лесно, само треба да се примени и апсолутно никој не може да ме убеди дека тоа е невозможно или дека чини премногу пари. Не достигаат многу културни институции. Од музејски објект, театарски објект, концертна сала, нели, голема убава киносала, затворен пливачки базен, голем спортски комплекс, центар, нели, трговски центар, па и не мора. Меѓутоа, ајде, да речеме дека некои генерации може би тоа им не достига. Прво морам да ја потенцирам битноста на волонтерската работа. Кај нас не се сваќа сериозно. Многу често и јас и моите колеги најдуваме на коментари: «Вие сериозно ова го правите без пари? Вие сте волонтери?» И волонтирањето во планинска спасителна служба е нешто прилично специфично, јас би рекла, е нешто што не може секој да го прави. Настрана психофизичката кондиција, нели спремноста техничка, сепак човек треба да има стомак за некои работи, за она што ние се соочуваме и го гледаме на терен. Реакциите на нашава заедница се апсолутно секакви. Некои се воодушевени, повеќето се збунати, морам да кажам. Меѓутоа, кога ќе поминат малку повеќе време со нас, гледа дека сепак е нешто што е нормално, да речам. Дали влијае на приватниот живот? Се разбира дека влијае на некој начин, меѓутоа пак ќе кажам дека сите ние кои што сме волонтери во Планинската спасителна служба сме одлучиле ова ние да го правиме, да волонтираме овдека. Така што сме сите, мислам дека сме апсолутно свесни што волонтирањето си носи со себе и сме спремни да одговориме на сите предизвици во секој момент. Татко ми беше едриличар, така што и јас и брат ми уствари од многу мали. Мислам дека прво научивме да едриме, па после научивме да одиме. Преку едрењето, моите родители успеа да изградат еден однос кај нивните деца према водата и према езерото. Многу е битно како луѓе кои што живеат покрај Охридското езеро, независно дали во Охрид или во Струга, да знаат што е тоа што го имаат
пред нив. Можам да приметам дека во последниве години сообраќената култура во вода на луѓето кои што управуваат со пловните објекти е на многу, многу лошо ниво. Приметливо е дека има многу ѓубра во Охридското езеро. За жал, посебно во Охридскиот залив е многу, многу поприсутно, што и кажува дека има многу повеќе сообраќај нели тука и присуство на повеќе луѓе кои што ете за жал ја немаат и таа култура да не го фрлаат ѓубрето во езеро, туку да го чуваат на брод. Сум имала многу прилики да живеам на друго место, меѓутоа секој еден пат се враќам назад во Охрид и се уште живеам во Охрид. Мислам дека голем дел кон тоа има и од Охридското езеро, затоа што е нераскинлив дел од нашето битие и од генот кој што го имаме. Меѓутоа некако како да не го чуваме онолку колку што ние прво сами треба да го чуваме и да бидеме пример за сите луѓе кои што доаѓаат од страна и за да го чуваат исто како нас. Ја погледнавме оваа видеосторија за Марта, верувам сите кои ги гледаме овие видеосторији за некои успешни жени, сите некако сме горди како жени дека и некако потикнати. И можеби со промоцијата на некои вакви да речам видео приказни ние медиумите придонесуваме да мотивираме голем дел од младите да се приклучуваат, да се борат, да водат битка за да стигнат до сонот. Што мислите вие? Јас мислам, ево, самите титули на Марта. Марта е дел од нашиот совет. Марта е едно дете која се движи, една жена, една, мислам, свестрана, како да кажам. Видите, потикнуваат за момент, но некој не чекори натака, бидејќи бара повеќе труд и ангажман. Не може да внесете вие труд. Јас сретна жена, молер, ево, слуша, можечар, камионџија, жени кои што газат во бизнисите, да ви кажам. Газат и се рамноправни, покажуваат колку сме рамноправни. 90-тите години, да ви кажам, не бев јас оправдана што отварам приватен сектор. Зошто јас од болница, од лабораторија, од една институција излегов во приватен сектор? Се уште владе е тоа. Сретна жена инженер, кај што и кажуваат, не бе, седи си дома, нема проблем, женава не го прави тој чекор за да направи бизнес. Не е само, значи, тие 50% што ги имаме на работ на предприемништо, треба малку да ги поттикнеме, да ги турнеме со вакви приказни. Да, и да кажеме, на конференција бевме да кажеме колку труд треба да внесеме за да станеме жена предприемач. Тука имаме. Лесно доаѓаат младиве некако преку IT секторот до финансии и да ви кажам, тоа е една глобална фама меѓу младите, кај што може ли вие сте работеле, имате деформитети веќе на себе од тоа што сте работеле, ние паметот ќе го користиме. Не можат сите. Во било кој сектор ви треба и памет и вештини. Така. Сметам дека и за најчиство и политичка функција или било што вие треба да се носите со тоа. Така, така да им порачувам на сите да волонтираат, да се дружат, да се едуцираат, да се помагаат едни меѓу други. ЕСНАФ-от при се губи, но мислам дека треба да го вратиме како така политика за развој на женско предприемништво. Така, а на како да ги мотивираме младите? Па јас прво да кажам дека ми е чест што ја запознав Марта благодарение на Советот на женско предприемништво. Имаме такви прекрасни жени во нашиот град. Како што треба и да сега, да. Да, и сега, еве, бидејќи е абсолютно актуелна тема и не можам да ја прескокна, Марта е дел од Центарот за планинарско спасување, да, ако добро формулирав сега. Планинската спасителна служба, таа така е сега. И апсолутно морам да го изразам моето воодушевување, поддршка на сите волонтери, затоа што ситуацијата налага активност. Марта е една од жените која е вклучена директно во тие сами волонтерски акции, капа долу за тоа. Жените треба да се мотивираат преку примери. Вашите емисии се апсолутно полн погодок. Тоа е начинот. Понатаму, организирање на конференции, на пример, јас минатата година исто наша Охридјанка Ана Дуковска организираше конференција „Јас сум жена“, каде имаше прекрасни жени со многу невообичаени професии, барем за кај нас, прекрасни приказни. И тоа е представува можност, она што е најважно, информирање, вмрежување,
здружување, значи информацијата, комуникацијата во денешно време е се. Она што ќе го научите е едно, а контактите што ќе останат понатаму, од каде ќе црпите понатаму информации, дали се тоа во однос на финансирање, начини на финансирање, дигитализација, интернационализација на бизниси, сите ги имате во тие и многу се важни тие женски здруженија, кластери да постојат, каде жените од својата соодветна област би можеле меѓусебно да комуницираат и да си помагаат. И да се соработуваат и да одат едноставно напред. Напред, да. Маја, како да ги мотивираме младите? Па јас како лице кое што се секојдневно се среќава со невработени лица, претежно млади, го обавуваме првото пријавување, тогаш го правиме и првото интервју, каде тие се гледаат со своето работно место. Мислам дека кај младите треба една дополнителна мотивација во однос на корисноста на работењето и едно само себе исполнување. Да не гледаат секогаш на материјална сатисфакција, туку да гледаат да си ја реализираат личноста преку тоа што ќе го работат, барем јас така мислам, и дека не секогаш треба да се држат до завршеното образование, кое што го има како диплома, току треба да се стекнуваат со вештини, кои што понатака ќе му креираат и други работни места, и други работни можности, и други контакти во средината, кои што ќе ги направат една комплетна личност, не само за пазарот на трудот, туку и за себе. Кога човекот е сестран, ето како што набројавте повеќе функции и звања за предходните две видеа, така, значи, за секоја личност треба да постоит една мултисекторска комплетна личност изградена, а не само од науката или од дипломата или од некое стрикно работно место каде што ќе мисла дека ќе се реализираат. Сите три сме во многу бранши вклучени, така што се гледа дека има потреба да се изградуваме во повеќе сфери, а не само во образованието каде што ќе го стекнеме званичното образование, туку да се стекнат и вештини и способности кои што понатака ќе му служат на секого. Не само парите во животот, не се тие само извор, туку едно себе исполнување и себе креирање во секојдневието. Така, и некогаш парите не се ни мерило на успехот. Не се мерило ни на успехот. Многу жени кои не се богати, а се успешни. Успешни, точно, и започет. Така, и реализирани. За крај, по една куса порака на крајот од емисијата. Јас вчера случајно сретнав 72 годишна македонка која живее во Австралија, професор, ментор, едукатор на појке континенти, која кажа, ќе дојдам доброволно во советот да одржам предавање за жените на Охрид. Јас векам, колку треба финанси? Не треба. На темава само малко се надобрзе. За мене моето знање пренесено, да ви кажам, едукацијата и вештините нас не учеа. Волонтирајте, стекнувајте знање, лична сатисфакција. Занимањето треба да ви биде ваше задоволство. Задоволство е да одите на работа и задоволство кога дома ќе се вратите во топол дом. Тоа може да го добиете ако стекнете стварно вештини, едукација, ако комуницирате со луѓе. Едукациите се неминовно, така да советот е отворен за сите млади, идни, сегашни и предприемачи кои што излегуваат странство на пазарот. Ви благодарам. Ана? Па, вака за крај би рекла дека вела дека мечот е најсилно оружје, покрај него перото, а трето било жената. Најсилно оружје од сите. Така да јас верувам, гледајќи ги сите, на вистина има многу успешни, многу комплетни жени, точно во нашиот град, не би сакала да набројувам, може да прескокнам така некоја. Меѓутоа, на вистина имаме приказни за раскажување, да ги раскажуваме. Јас би рекла дека исто така многу мора да работиме со младите. Во таа насока, Општина Охрид, со поддршка на Општина Охрид, локалниот центар за млади, младинскиот центар, работи исто така, отвара многу прашања од темите на предприемништво, кариерно насочување, така, саеми за кариера, значи многу е битно да почнеме младите, да ги јакниме тие капацитети кај младите, за да градиме здрави личности, кои ќе бидат самосвесни, самозадоволни, кои ќе бидат уверени во себе, кои ќе работат на себе секако и понатаму ќе се реализираат во животот. Одлично. Маја, и ваша куса порака на самиот крај, повелите. Ето, релативно сме млади, да речам. Се уште ги држиме линиите на младоста кога на вистина сме биле и тинејџери, и адолесценти, но сега сме веќе во наполна зрелост кога сме веќе реализирани личности. Но сепак децата ни се млади, гледаме нови можности, нови потреби,
Не, пошто емисијава беше со женска конотација, јас девојчињата, младите женски лица ги повикувам во Центарот за вработување како една прва дестинација каде што треба тие да се појават како формирани личности. Со своето знаење, со своите завршени образованија, ги нудам на средба, на контакт, за кариерно советување, за креирање на нивната понатамошна професија и би сакала сите да се надоградуваат во различни сфери. Да не заглават само на образованието, бидејќи се соочуваме со еден момент каде што не секогаш наоѓаме работа по тоа што сме го учеле, туку по она што ги имаме нашите вештини и знаења и да се надоградуваат секој ден во животот. Така. Ви благодарам многу и на тите што бевте дел од емисијата. Ви посакувам многу успеси и посакувам да ги подобруваме состојбите со жените во Индина, во нашиот град. Почитувани гледачи, вам ви благодариме на вниманието. До видување.